ЕСМН открива колку и кои компании доставиле понуди на јавниот повик за набавка на јаглен и какви понуди доставиле фирмите. Електростопанство тендерот го оценува како успешен, ново пролонгирање нема да има. Оттаму велат дека во среда ќе се отвораат пристигнатите понуди. Од ЕСМ веќе еднаш го пролонгираа рокот. Тој првично требаше да заврши минатата недела, но оттаму објаснија дека побарање на компаниите е продолжен до денеска. За стабилни цени на струјата, државата одлучи да го активира и третиот блок на рек Битола и ТЕЦ Осломеј, а остави отворена можност и за активирање на ТЕЦ Неготино. Енергетската криза ја крена на нозе цела Европа. Цените на светските берзи продолжуваат вртоглаво да растат. Државите веќе почнаа да преземаат мерки за да ги заштитат граѓаните. Европската комисија објави мерки и препораки кои треба да ги преземат државите. Германија веќе најави дека со намалени давачки ќе им помага на граѓаните да ги платат сметките за струја. Субвенции за домакинствата најавија и Франција, Грција, Италија и Шпанија. А кај нас владата најави дека тимови почнале да кројат план какви мерки ќе се преземат во наредните месеци за домакинствата и стопанството да не доживеат ценовни шокови. Она што е познато е дека цената на струјата за домакинствата може да се гарантира само до нова година.